Ние детево не го ставаме, малку да појде дон дека ние го враќаме, ама ете во моментот ние заспијавме, во тој случај беше околу 4 сато и ова го бараше, ни викна че станите, че да го бараме детето, го нема, бидејќи се стемнува. И ние го бараме, значи, го бараме до сабајле. Значи, тој од 4, значи, од денски, значи, таму, како да кажам, и до сабајле, значи, до мигов, до денеска, на пример. Но кога појдов јас и овде код куќава, не близина, не дека таму, одавде од куќава има 500 метра има. Да, значи, мајката вистинската го најдува чизмата, му најдува и мене ми вика: „Татко, дојди побргу, овдека е, чизмата се најдува од детето.“ Ја истрчав, кога појдев, кога ќе го видам, значи, детево во вода. Во вода легнато беше скроз, значи, спужено и над водата кренато. Го кренав, го донесев дома тука, значи, ја му извршував вештачко дишење, значи, да му помогнам, ме разбирате. И тоа беше, и јавене на полиција. А детево си дојдов, бев покраната од кај домот вчера. Детево спиеше со дедо му. Стана, седев тука, детево си играше овде пред џамов. Двете браќата, едното поголемкото и средното. Ама и од комшијата имавме тука едно 10-годишно дете. Заминало напред, излегов да го побара, го нема детево. Кога го најдовте? Кога го најдовме сабајле во 6:30 сатот, остаено над водата така.